Господине Земон, ниту вие, ниту било кој може да забрани користење на името Република Македонија. Процедурално се јавувам. Никола. Имате, извинете, оставете се, веќе кога зборувате и за Ама не разговарај со него сега. Процедурално имаш, кажи што е. Да завршам, не е процедурално. Па се да поднесете барање за разрешување и на министерот Димитров, затоа што на официјалната страна на Агенција за администрација детали за оглас 66/2020 бара самостоен референт архивар, Одделение за општи работи и имотни прашања и во општите услови да е државјанин на Република Македонија. Поднесете барање и за разрешување на Димитров. Немојте да си играте овде со името на Рашела Мизрахи и со другите. Премиерот користи Македонија, Димитров пушта официјални огласи, државјанин на Република Македонија. Рашела Мизрахи ви смета за таблата која што останата од Мила Царовска. Срамота!